Постапките за набавка на електронски картички и избор на консултант за ревизија на електронскиот систем за наплата се во согласност со Законот за јавни набавки и се реализирани поради оправдана хитност. Изјави денеска на пресконференција генералниот директор на ЈСП Скопје Кристијан Чушков. Во првото полугодие од оваа година, продажбата на електронски картички беше зголемена за речиси 20.000 билети, повеќе во однос на истиот период лани. Ваквото зголемување прояви опасност од евентуален недостиг на овие картички и тоа во пресрет на почетокот на новата учебна година. За да се спречи недостигот на картички во услови на крајна итност, беше отворена постапка со преговарање во која учествуваат 3 понудувачи, и тоа ID Cards кој понуди цена од 120 денари за картичка, Connectel со цена од 125 денари за картичка и досегашниот добавувач Македонски Телеком со цена од 130 денари по картичка, при што е избран најповолниот понудувач, појасни Чушков и потенцираше дека лажно е тврдењето дека во случајот бил направен договор во 4 очи, туку постапката е во целосна согласност со Законот за јавни набавки. Имајќи ја предвид нефлексибилноста на досегашните билети, ЈСП Скопје по кажување на граѓаните изработува нов систем за наплата и валидација на билети. За изработка на квалитетна техничка документација за новиот систем беше распишан оглас за консултантски услуги. Новиот оглас се јави еден понудувач и истиот беше избран. Значи станува збор за две различни постапки во кои се избрани две различни фирми во целосна законска постапка. Во текот на постапката, согласно законот, сме немале обврска да ги споредуваме адресите на кои се формирани и основани фирмите. Но дури да сме ги споредувале адресите, немаме законски основ и право да ги дисквалификуваме фирмите заради тоа што биле основани на иста адреса. Оттека ЈСП Скопје овие две постапки ги спроведува согласно важечките законски прописи и ЈСП како и досега ќе продолжи да ги штити интересите на граѓаните и да работи на зголемување на квалитетот на услугите, што повторно ќе резултира со зголемување на бројот на патници, а со тоа и намалување на сообраќајниот метеж во Скопје.